Причината за поставување на изложбата на тема неправди со кои се соочуваат младите во локалната заедница во Битола е 173-годишниот роден ден на ИМКА Свет, како дел од одбележувањето на постоењето на оваа организација од страна на ИМКА организации ширум светот во 60 држави. Оваа година темата е да се чуе гласот на младите. Е сега, секоја локална YMCA имаше за задача да си ја прилагоди оваа тема на својата реалност. Ние од оваа година одлучивме да го прославиме настанот со организирање на изложба на тема неправди со кои се соочуваат младите луѓе во локалната заедница. Си беше објавен конкурс за фотографии, настанот еден месец го припремавме, од пратените фотографии се избраја најдобрите. ИМКА Битола е непрофитна младинска асоцијација која има за цел да обезбеди можности за локалната младина и активно работи со нив во општината. Веќе 173 години откако постои YMCA организација и беше основана во Велика Британија. Тоа е организација со длабока историја, значи, од тука потекнува кошарката, ватерполото и слично. И секоја година организираат светски предизвик. Како светски концепт претставува всушност организација на локални настани во повеќе од 60 земји во светот, каде што има активни YMCA организации. Здружението има за цел да развива активности и можности во сферата на неформалното образование, како локални, национални и интернационални обуки, работилници, кампови, волонтерски систем, промовирање на здрави животни навики, култура, уметности, граѓанско општество со позитивни вредности.